Утре во 20 часот. Животот си го уништив поради една лага. Ама веќе нема да биде вака. Животот ми го уништи. Имаш ли ти идеја како се чувствував јас? Животот ми го украда, ми ја отзема надежта и днината. Ама ти си ми се во живот. Не ме допирај! За времето што го минав со тебе видов толку многу работи, што веќе верувам во се. Значи не памтиш ниту најмала ситница каде беше или кај кого беше пиштол, така ли? Ама не ли реков дека не памтам? Добро, а Ебру? Кенан се сомнева. И постојано прашува за тебе. За мене. Една од најсилните легенди за љубовта со нова епизода. Ти ли си играш бе со мене, а? Господин Урал, што се случи? USB-то што го даде е празно. Господе, што е ова? Утре во 20 часот само на канал 5 Црниот бисер.